Голема количина вода истекува од собирната каналска цевка и се собира во местноста Копаче, во близина на муслиманските гробишта во Кочани. Ниту насипот за неизградената железничка пруга не може да ја запре водата, па таа поминува под него и видливо, во голем млаз, извира на спротивната страна. Сопствениците на бавчи и ниви во околината се жалат дека големата влага и поплавувањето на дел од плодното земјиште им го уништува родот. Велат дека насадите им скапуваат, а се сомневаат дека отпадната вода содржи фекални и други остатоци, со што и она малку што ќе го произведат не смеат да го користат за исхрана. Те сеното ми е искапано. Натаму ниедна нива не е орана, мојата е останала. Лани, полани имаа по 1800 до 2000 корена патлиџани. Сега немам ништо сејано. Ништо. На пазаро идам, купувам како сите ја. Место да дадам ја на пазаро да биде поевтин пазаро, ние го скапнуваме пазаро. Што да направиме? Па не е добро состојбата, бидејќи имаме влага од водата што иде од Ило Рого надоле и тука припишуваат и имаме влага критична и не можеме ништо да посееме. Се што посееме се изгоре. Најдобрите бавчи пипер се произведува, сега не може, таа вода, хемикали има во неа и идат сите од канализации води и нема ништо, не успеа. Поголема група сопственици на бавчи во Копаче се организирале и пред извесно време лично ги посетиле и ги известиле одговорните во комуналното претпријатие и во инспекциските служби во локалната самоуправа, но досега немало никаква реакција. Имам одено до институциите, оваа вода не можам ништо да искарам од земјоделие, од ово преживувам тука, сам моментално 70 години. Не знам кое решение, бев до директорот, бев до инспекторот, водата не се најде решение да се сопре. Имало е некој технички проект, слушам, али кога ќе биде тоа да се канализира, немам појма. Ако не се спрече, ово ќе биде све поплавено, од тука надоле цело поле ќе биде поплавено. Веќе бара ќе стане целото. Сопствениците на земјиштето дознале дека овде се планира да поминува колекторскиот систем за отпадни води од градот, што треба да се гради со помош од швајцарската влада. Апелираат одговорните да ја имаат предвид и оваа вода, за да се собере во цевките и да се спречи натамошното нејзино излевање. Се надеваат дека ќе најдат на позитивен одговор и дека така ќе ги спасат бавчите и посевите од уништување и претворање на плодните површини во мочуриште.